Почитувани, како што веќе најавивме, денес како Унија на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ започнуваме со караванот „Иднина за сите во Македонија“. Тоа е еден караван во кој ние ќе посетиме повеќе населени места, ќе се сретнеме со млади луѓе од сите сфери на општественото живеење. Ќе разговараме со младите земјоделци, младите лекари, спортистите, ќе разговараме со сите категории на млади луѓе. Ќе ги слушнеме нивните проблеми, ќе ги слушнеме нивните предлози, ќе ги кажеме нашите идеи и ќе го побараме нивното мислење за тие наши идеи. Сето ова ќе финишира со изработка на една сеопфатна младинска платформа, која што ќе биде и младинска понуда на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ, која ќе прерасне и во понуда на ВМРО-ДПМНЕ кон младите луѓе, со која што понуда ние ќе ја побараме поддршката од младите луѓе на следните парламентарни избори. Целиот овој караван и средби и консултации со младите луѓе ќе завршат со дводневен саем на младите, кој ќе се одржи на 22 и 23 јули во Македонската опера и балет. Очекувајте многу интересни проекти, очекувајте многу корисни работи, од кои добробит ќе имаат сите млади луѓе во Република Македонија. Ние сакаме силна држава, Република Македонија, во која ќе можеме да ја градиме нашата иднина. Дома, а не надвор. Токму затоа иднина за сите во Македонија. Ви благодарам.